платени како хонорарци работаат со цело работно време и прекувремено без соодветни услови. Ваква слика за локалните новинари добила платформата за истражувачко новинарство и анализи на дебатите кои го организирала во повеќе градови во земјава. Речи се сите новинари од натрешноста се сочуваат со исти проблеми, особено во однос на работничките права. Платите се ниски, често пати новинарите работат како прекаријат, нели, тие се прекарни работници и често пати немаат ни основни договори за работа, за вработување, туку работат како хонорарци. Тоа подразбира пак, тоа не значи дека хонорарци работат, нели, што е хонорарец? Во суштина хонорарец е да сработите една работа, и толку. Меѓутоа, овде е и тоа извртено, нели, хонорарците на хартија, во суштина вие работите по 8, по 10 сати и така натака. Поради ваквата состојба се намалува бројот на образовни кадри од областта на новинарството, а се поголем е бројот на медиумски работници кои ја напуштаат оваа струка. Во Тетово, например, има само по неколку новинари кои известуваат на македонски и на албански јазик. Дописната мрежа може да се каже дека е речиси згасната, велат од ЗНМ. Само 4 новинари од што известуваат за медиумите на македонски јазик, состојбата и кај медиумите кои известуваат на албански јазик исто така не е ништо подобра и таму има големо сепување на новинарскиот кадар. Кажавме дека дописната мрежа више не постои и тие еден или двајца дописници што останаја од Тетово работаат во навистина многу тешки услови. Дебатите за состојбата и предизвестите на новинарството надвор од Скопје. Платформата за истражувачко новинарство ги организира во рамки на истражувачкиот филмски фестивал, на кој се промовира документарниот филм за атентатот на новинарката Дафни од Малта.